Државнички или кукавички потек. Бурни реакции предизвика одлуката на председателот Ѓорги Иванов да не се сретне со еврокомесарот Јоханес Хан. Ваквата одлука на шефот на државата беше соопштена од неговиот кабинет, додека тој е на пат во Унгарија. При тоа, Иванов му порача на Хан, наместо со него, да се сретне со Движењето за заедничка Македонија и да ги слушне нивните аргументи поради кои протестираат. Председателот Иванов своите ставови веќе му ги соопшти на еврокомесарот за проширување Јоханес Хан на нивната последна средба на 10 февруари годинава и тие остануваат непроменети. Председателот Иванов јасно и недвосмислено порача дека нема да определи мандат без претходна јавна осуда и отфрлање на платформата од Тирана. Овој став шефот на државата не го промени ниту откако лидерот на СДСМ Зоран Заев ја објави програмата на како што беше посочено идната влада и во која нема промена на уставот. Сепак, за Иванов ниту по ова, пречките не се надминати. Меѓународната заедница бара начин како ситуацијата да се разреши, а европратеникот Едвард Кукан изјави дека токму министерот за надворешни работи Никола Поповски му посочило ти е уставно влада да се формира и без мандатот од Иванов. Concerning the second thing which you said, I also discussed with our colleagues from UMRO. They told me that there is another possibility to form the government without the president. The parliament is in session, it's working. If somebody asks for the starting of the parliament meeting, it is possible. If in that meeting somebody proposes, I don't know, somebody for speaker of parliament or prime minister, they can do that. I understand from Nikola Popovski that there are two possibilities, that this is also a possibility. Of course, much more sensible, much more difficult. So, and I hear now that Zaev and the Albanian parties are thinking about this possibility. That can create war. Very harsh reaction from Nikola Popovski told me that it is constitutional way. Според експертите, председателот Иванов отвори дипломатски фронт пишувајќи писмо до меѓународната заедница, до САД, Турција, НАТО и ЕУ, со кое се бараше да се отфрли тиранската платформа и да не се мешаат во внатрешните работи на земјава.